Не, тоа што не може да вратат, пошто некој начин, да, тоа ќе се власт. Инаку да, многу ми се бендиса предлогот од Ива, се нема да се постигне ова со СДСМ да има министри во техничката влада, но најдобро е всушност тоа да председателката номинира, како во Бугарија што 5 пати поред правеа, номинира експертска влада, односно премиер кој ќе состави својата влада на експертско ниво без учество на политичките партии и треба да го пробаме конечно и тоа. И може би ова добра прилика со последната техничка влада, баш да биде техничка, а не мешано политичка. Али не, ти сублимираше, мислам дека твојот предлог е за мене подобар. И рече тие шанса на помалите партии, ама и тие ќе станат големи од еднаш, ако станат. Ако има поголеми експерти. Добијате власт. Ако експертите воопшто и не се политизирани. И тоа е прашањето. Но имаме, секако имаме луѓе кои имаат интегритет, интелектуалци. Малку, но сепак имаме, но добро, ајде околу реформите и Вајц, тој е известувач од Европскиот парламент за Македонија. И дебатата, добро, сега околу дебатата не би разговарале воопшто дали тој претходно дал интервју, тоа се информациите, дека претходно дал интервју, дека веќе тоа не важи за бугарски медиум, и дека тој вели има реформи сепак во Македонија 7 недели подоцна, иако не ги набројува тие реформи, но за вас е прашањето, има ли реформи? Може ли да се аплаудира на оваа влада конечно, онака како што тврдате и денеска и ВМРО ДПМН, додека СДСМ се разбира опозицијата опонира, вели дека не е точно, никакви реформи нема. Но Вајц е појдовната точка кој не дефинира, не прецизира, референцата е. Нормално. Да, вели дека има реформи и ги чека, може со вас, се разбира, Мекмети. Го чека јуни, крајот на јуни, да се види дали ќе се искомплетираат тие реформи. Ова забуна, да речеме, ако може да речеме забуна, е исто така... Па добро, не е ни важна таа. Не, важно е огледало на како е државата и јавноста организирана. Ние немаме ни еден медиум кој што или новинар специализиран да следи и да каже тоа. Ја слушнав еден експерт во некоја емисија, каже дека само една од овие реформи е заокружена, дека овие 9 други се во тек. Да. Ако е точно тоа, тогаш кај се реформите? И кој може да очекува дека за 2 месеца ние можеме, кога не сме направи... Пази, има една година имало продолжување на рокот. Значи, лани во јуни 2025 бил рокот да се заврши. Македонија барала продолжување, он река еве уште една година. После една година ние имаме уште 2 месеца и тие 2 месеца викаме сега ќе ги направиме све тоа што не сме направиле и во ова продолжениот рок. Што мислам дека е илузорно. И ако се направи нешто, тоа ќе биде, нели, како се вика, преку глава. И затоа тоа кажува дека уствари немаме. И јас ако се обидам да извлечем некој заклучок од она што го гледам, на колку е владата ангажирана околу ова прашање, еве земете ги изјавите на премиерот, на министрите. Премиерот вика ние можеме да останеме вака уште со децении, генерации. Министрите, ја веќе не знам кој е за европски прашања задолжен. Беше Орхан Муртезани последен што памтам, после тоа Беким Сали. Беким Сали, добро, он е вице-премиер. Но треба да се подсетиме, да. Види, ако он е вице-премиер, тоа значи дека ова би требало да биде приоритетно прашање, бидејќи он е нели начело на таа маса на владата и он може да ги наметне овие теми, но ние не гледаме дека тоа се случувало. Ја вчера го гледав него да даваше изјава дека ние имаме време, уште 2 месеца, за уште 9 овие точки, односно 9 реформски пакети. Па добро, меѓу нив е и изборниот законник и таа реформа, изборното законодавство. Изборниот законник
самиот за себе бара во реформите. Не знам, една година самиот бара. Ние не сме видели ни една јавна дебата за овие прашања, за да можеме да кажеме дека нешто се случува. Ако се реформите прават у кабинет или експерти седнали таму и прават реформи, они може да прават предлози за после да бидат јавна дебата, за да можат да се да бидат прифатливи, нели, за јавно. Тие се за нас реформите, не се за Брисел. Брисел ги инсистира зашто нас ни треба тие реформи, односно да се но ја навистина не гледам дека не само поради овие 10 чекори што ги викаат, туку и све она што се случува во еве и овој така наречена пржинска влада или како веќе си техничка влада, и тоа е индикација дека работе не одат во по европски терк, знаеш. И затоа мислам дека не верувам дека ќе се случи нешто за 2 месеца и дека ние ќе останеме во овие позиции уште долго време. За жал, ја не можам да бидам оптимиста, иако секој се трудам да гледам позитивна страна, но во овој случај сериозно не можам да видам како овие луѓе кои се сега на власт ќе се справат со сите овие очекувања, бидејќи ние гледаме дека има и внатрешни проблеми. Од сите емисијата е прекратка да ги анализираме сите проблеми, но мислам дека сите се свесни дека работи не оде како што треба. Добро. Реформите. Реформите што за кој говори Вајц, на пример во тоа интервју говори за владење на правото, за борба против корупција, говорејќи дека не се испорачани реформи. Он кажа дека не се направени реформи. Да. И се онако, ако новинар го праша што сакаш да кажеш, он ќе се обиде да биде малце, да го ублажи тоа поради политички причини, бидејќи они неќе да не обестрабрат скроз. Ако бидат они ептерна, сурова, реални, ние ќе кажеме, па зашто тоа воопшто да се трудиме, кога не можеме да ги задоволиме овие луѓе. Затоа мислам дека они ретирираат, малце да не ублажат, како што се извештаите, што владата ги зима здраво за готово, многу сме јаки, сите ние што ги читаме, ве Кажалски, еден од тие што е најфокусиран тоа мој дел од работа, колку што знам, или барем неговиот интерес, дека ако ги анализирате извештаите на Европска комисија за прогресот и ако анализирате што случува на терен, ќе видите дека има доста ублажување, онака дипломатскиот речник е да речеме, доминантен. Што ја не мислам дека е лошо, бидејќи нас ни треба малце охрабрување, но кога некој ќе ни каже, кога ќе дојде до точка да мора да ни каже нешто директно, сурово, реално, тоа што да речеме, окей, каде грешим, а не да речеме, аха, чека да видим што рече он претходно, па сега, па ово, па оно. И на крај тоа нема ништо, бидејќи суштината е ова ние што го гледаме. Да, добро. Ранџеловиќ, околу реформите, еве, дискусијата се движи околу борбата против корупција, владење на правото, веќе кажа Вајс тоа што го спомна, ретирирајќи, според Мехмети, облажувајќи, за да ја окуражи владата да не се разочарува, заради тоа што Брисел е против Македонија и оваа влада, нели? Тоа се објаснувањата, толкувањата на оваа влада, мислејќи на бугарскиот спор. Вака сега, мислам дека ако нешто е поважно од формалното членство на држава во Европската Унија, ако е нешто поважно од отворањето на економските опортунитети или движење на стока и луѓе и така натаму, е реформскиот процес. Реформскиот процес е поважен од самото членство во Европска Унија. Зошто? Затоа што тој е единствениот, да кажеме, единствената стратегија која ни се нуди и од нашите партии и од Европа за ова општество и оваа држава да се промени. Ние немаме друг центар на гравитација освен реформскиот процес. Јас би бил посреќен да бидеме успешни во тој процес и никогаш да не влеземе во Европската Унија. Зошто? Бугарија и Романија влегува како што влегува во Европската Унија, денес се убедливо најсиромашните земји во Европската Унија. Меѓутоа балтичките земји не се, бидејќи тие го комплетираа реформскиот процес, за разлика од Бугарија и Романија. Тие општества се променија за 180 степени во секоја можна смисла на зборот, во позитивен контекст се разбира. Не е реформски процес вие да ги согласите законите со тоа како ви бара Брисел. Не. Реформски процес е да се трансформираме како општество, да создадеме една здрава средина во која ќе се раѓаат и живеат генерации,
кои нема да каменуваат слонови по золошка, нема да гасат цигари по кожа од малолетно девојче, нема да девастираат клупи и контейнери по улици и така натаму. Значи да создадеме едно здраво општество да живееме за живење, средина од која никој нема да бега. Јас викено бев во Крушево на некој семинар и разговаравме со професори за некоја национална стратегија, викам луѓе, за кого правиме национална стратегија кога луѓето од нас не бегаат? Ние имаме елементарни проблеми, а реформскиот процес е тој кој единствен во моментов каков таков пакет кој би ни помогнал во тоа доколку го спроведеме суштински. Затоа сметам дека е многу важен тој процес и мислам дека најдобар индикатор за тоа дали сме успеали до кај сме со реформите не е извештајот на ЕУ, не е ВАјЦ, не е ниту една влада на Македонија, туку граѓанинот. Граѓанинот на Македонија, бидејќи ние, како граѓани на Македонија, успехот на реформскиот процес во оваа држава се мери кога ние сме на мака, кога немаме работа, кога сме пред суд, кога сме стари, кога сме болни, кога имаме извршител. Тогаш гледаме дали сме успеале во реформскиот процес. Ако ние со тоа не се носиме, не ни е убаво и не живееме како што треба, не сме успеале. Оставам на страна ова кој е крив ВМРО, СДСМ, сега порано и така натаму. Во тој дел ние мислам дека не мрдаме на милиметар. Социјално општество не постои, ние ќе социјалната согласиме држава се, е и оваа влада закопана. и претходната и секоја идна. Лесно е да изгласате да дигнете 261 пратеник, еве што бараше Брисел не исполнивме, меѓутоа во пракса и на терен, ако народот ви е незадоволен, ако народот ви се сели и практично не ги осеќаме придобивките, ние немаме успешен реформски процес и бадијало влегуваме во ЕУ, ако влеземе такви какви што некои други влегува. Добро. Ајде, да, Кржаловски, социјалната држава е печатот, вели Ранџеловиќ, на еден успех и на реформите. Тоа се мерилата, индикаторите. Ја бев критичен пред некоја недела за токму за реформскиот процес, па добив критики од колеги кои многу ги ценам во Министерството за европски прашања, дека не сум бил прецизен во мојата критика беше бидејќи до декември ние тоа што сме исполниле ни донесе 16 милиони евра нови, а требаше ни донесе 75 милиони. И тоа е самото по себе показател колку сме стигнали или колку не сме стигнале. Она што е интересно дека навистина во меѓувреме има напредок и дури веројатно сме после Црна Гора во најголем напредок во овој период и ќе бидеме дури пред Албанија. Во гласање на закони. Во исполнување на реформската агенда, што и да подразбира, главно. Но тоа подразбира, се разбира. Ама повеќе тоа заради мал застој во Албанија, која беше фронтранерот во последната година-две, отколку кај нас. Но треба да се означи тој напредок и веројатно ќе се надокнади во финансиски смисла значително во овој период што следи следниот извештај. Од друга страна, кумулативно гледано, пак сето тоа ќе стигне до некој 30% од она што требало да направиме до овој момент. И кога ќе видите така, си викате дали е тоа доволно. И јасно е дека не е, бидејќи целиот пакет беше предвиден за да го надомести јазот кој се создава со земјите од Европската унија, вклучително Бугарија. Ја го критикував и со европски институции истото, бидејќи целиот пакет за целиот Западен Балкан е помал од она што Бугарија сама ќе го добие за тој период. И викам, како ние ќе стигнеме и Бугарија, која е последната, ја спомнаа колегите, а камоли па другите да го стигнеме просекот на евро. Така да и самиот првичен пакет е недоволен, ама исполнување од 30% од тоа што требало веќе да биде направено, секако дека е недоволно за да го фатиме чекорот. Да. И тоа се повторува низ годините. Значи, нас бруто домашниот производ беше 2,1% од 98 навака, или ако се земат и транзицијските години 1,8%, што е недоволно, тоа е на нивото на инфлацијата, на прилика 2% што е година, значи ние сме 101 место сите тие години. И ако сакаме да видиме и што викаат граѓаните да видат разлика, развојот бидејќи мора да биде 5-6 и повеќе проценти, као Кина што било. Кина се гледа развојот, бидејќи сите години, 30 години назад е над 5, а многу години над 10%. Така се гледа дека се рефлектира дека развојот е видлив. Кај нас е на некој начин стагнација.
И ние не треба да се амбицираме да стигнеме тоа што не сме стигнале прошлиот пат, туку да го стигнеме тоа, да направиме све што требало, па и повеќе од тоа, за да тоа се види. Инаку вака пак тапкаме во место и дури да го исполниме планот, пак нема да стигнеме кај што треба да стигнеме. А сето ова е па на крајот на криштата, да не речам замајување, но е замена за тоа што не преговараме за членство во ЕУ. И колку повеќе ова трае, се поубеден сум дека нема ни да стигнеме до тоа, не само ние, туку целиот Западен Балкан. И иако се отврли во март идејата на Рама и Вучич за политичко членство, без право на глас, без комесари, на крајот на криштата не е. Повторно се става на маса во Брисел. Убаво што се става, пошто ја не гледам друг начин дека ова некојаш ќе заврши на мерит систем. Зашто ние гапот ќе се зголемува, што вика и европјаните уште помалку ќе сакаат да сме ние членки ако сме вакви какви што сме, да не придонесуваме. Словенија, значи, у првите 5 години го постигна нивото на ЕУ и кога стана членка, они беа придонесувачи во ЕУ. Значи, оние од нивниот буџет даваа повеќе него што добиваа од ЕУ. Ние некако као да се крстиме во тоа, од ЕУ парите. Ние треба да даваме во ЕУ за тоа да функционира, а не ние да бидеме корисниците. Не се, тоа е дугачка приказка, ама поентава да завршам со тоа е дека и со сето ова не гледам дека ќе станеме членки во ЕУ anytime soon, односно набрзо, најмалку до 2035-та. Се сомневам за Црна Гора, можеби, еве почнаа да го драфтираат договорот за членство, но мора да има референдуми во сите земји. Дали ќе прават сите земји референдум само за Црна Гора, се сомневам. Да. Би го чекале пакетот. За Албанија слушам дека сепак сега почнаа некои проблеми и стагнации и дека нема ни да биде на дневен ред наскоро членството на Албанија. За нас да не зборувам. Не сме ни почнале, па камоли да. Така да мислам дека на крај ќе мора, посебно и ако се земе во контекст и Украина и Молдавија во тој пакет, во некоја смисла, веројатно ќе мора да биде политичко решение за сите да станеме членки на ЕУ, а паралелно да се постигнуваат сите тие параметри што треба во регуларното членство. Да, добро. А и што велат во евроинтеграција, зашто ви се лутат? Дека не е, како се вели, застојот толку како што го представи, бидејќи 75 милиони биле за тој период и точно толку било, ама кумулативно било направено повеќе и сега тоа ќе се рефлектира со оваа исплата. Ова ќе биде повеќе него што сме направиле. Но бидејќи сме ги стигнале некои од работите. Мицковски вели дека значаен дел се меки кредити, дека не станува збор за грант. По дизајнот на планот за раст, 2/3 се кредити, 1/3 е само грантови. Да нема илузии и заблуди дека нешто се подарува, значајна е таа сума која се подарува. Се подарува 1/3 и во нашиот случај ќе биде 750 до 800 милиони евра, значи 250 некаде ќе биде до 300 ќе бидат грантови, а 500 милиони ќе бидат кредити. Колку што се но да не се, да. Јас би сакал да верувам наистина најсериозно дека ние можеме да ги достигнеме тие демократски стандарди без да бидеме членка на Европска унија. Исто така и економските стандарди, но не мислам дека тоа така се случува. Ако ги гледаме Романија и Бугарија, нашите најблиски соседи да речеме, тие се послаби од другите, но тие се 2 пати побогати од нас во моментов. Романија знам дека има пер капите повеќе од 2 пати подобро од нас има. По глава на жител. Тоа не е мала работа, нели? А они беа посилмашни од нас, нели? И Бугарија мислам дека има во Југославија, не е од нас, кога велите од нас, да бидеме честни, да кажеме дека тоа било Југославија. Дека тоа не била Македонија, дека придонесувала кој знае колку во тоа богатство во Југославија. Сме биле најсиромашната. Ама сепак и Македонија мислам дека беше побогата и од Бугарија. За Романија не сум толку сигурен, ама мислам дека не благодарејќи на Југославија сме биле побогати, а не заради тоа што сме допринесувале кој знае колку. Тука се вложувало од име на Југославија, не од
Да, и за реформите, што значи тоа? Што се реформи? Реформи не се само да се изгласат овие закони кои што треба и да се променат. Реформа е начин на однесување, значи како се однесуваш, политички како се однесуваш во својата држава. Ако се неќем да отворам нови теми, може да збориме друг пат, но не мислам дека нашата влада и ова, па и претходната исто така, ние, ако сакате да земеме примери какви работи случува кај нас, немаше ни една оставка. Што треба да дојде некој од Брисел да каже ти треба да дадеш оставка? Не. Треба самите да дадат оставки кога случуваат катастрофи, како што беше претходни мандат во Тетово болницата, овој мандат во Кочани. Ништо не се случува. Во Романи имаше оставки за помал број на жртви, дури да не зборуваме процентуално колку е нашиот случај ужасен, да речеме, ако ги споредиме, но нема ништо. Дури имаше напади, контранапади, односно кон новинари, кон опозиција и така натаму. И тоа кажува дека нема капацитет, нема свест дека треба да се однесуваме европски. Ако ние тврдиме, нашите политички тврдат дека ние ќе бидеме европејци, без да бидеме Европа, прашање што не подразбираат по тоа. Ја не гледам дека они се трудат да бидат европејци како што ние гледаме по телевизија, еве да речеме, или сме биле во Брисел некој пат новинарите. Значи тоа е проблемот. Не е само проблемот во формалниот дел, туку и во сваќањето на тоа што треба да се прави и како треба да се однесуваме за да можеме да видиме дури и да не видиме, да видиме како рече Кажаловски политички примени во унијата. Политички членки некако. А тоа нема да се случи. Они и тоа да го донесат треба да гласат со консензус. Прашање дали ќе го изгласат тоа. Дали ќе европејците да не примат нас со половично, као да земете пари. Мада и тоа не е, еве, мислам дека кога бев баш во ова студија кажа дека Србија добила 7 милиарди за 10 години од Брисел, од Европска унија, бидејќи кандидат. А ние викаме немаме потреба. Еве и овие што се колку се 25 милиона ми се чини дека се во овој пакет на овие 10 така наречени чекори реформски и тие прашање дали ќе ги добиеме, а тие пари не се малце во ситуација кога гледаме дека буџетот е веќе не толку стабилен, бар во што го читаме сега. Добре, и самата влада вели дека има проблем со буџетот, да, и самата влада тоа тајна. Го кажа тоа. Да. И не знам. И заради тоа и одбиваат минималната плата, Јас, не само јас, сите ние што излегуваме во ова и во сите други телевизии, не е само да кажуваме што се случува, туку понекогаш мислам дека само зборуваме за нас, ние меѓу себе да слушаме, но треба да сватиме дека ова е сериозен проблем. Значи, не е сериозен проблем кога ќе се случи нешто. Ние треба да кажеме она што надоаѓа, а тоа што надоаѓа мислам дека не е добро. Не го кажам ова дека овие се полоши, па тие другите што не се надат се подобри. Не го кажувам тоа. Него едноставно не постои сериозност, не постои политичка сериозност да седнат да разговарат за најелементарните, најважните прашања. Они секое прашање го политизираат во негативна смисла на зборот политизација, за да гледат напаѓајќи опозицијата, не да докажат дека овие се полоши, ние сме подобри. Не може ништо да се каже во јавноста да не се каже а вие што направивте. Демек со тоа се решава. Тоа ги амнестира од денешните потези. Да, тоа ги амнестира од било што. И грешки. Тоа е сериозен проблем. Добро, одиме со реклами. Останете со нас. Добро, се враќаме во анализа. Мислев да говориме за државјанството, но тоа ќе биде следното прашање. Инсистирањето да имаме само едно, да имаат, се извинувам, ова е голема грешка, државјанство што се однесува до претениците и битката, борбата е дали да биде тоа само за претениците. Еве и председателката Силјановска смета дека треба да видат во тој пакет да влезат и министрите, конечно, и другите функционери. Ама никој не кажува зошто. Што подразбира тоа зошто? Па, кога се прави некоја измена на нешто што постои во уставот, нема, ја слушав експерти дека не е забрането да се има две државјанства, значи дозволено да се има две државјанства.
Ако ти сака да ограничиш, треба да објасниш зошто го ограничиш тоа. Дали има некако проблем што ние не го знаеме, дали некој од овие две државјанства прави нешто, треба да се излезе да се пред јавноста да се каже поради ова, ние решивме дека покренуваме иницијатива или што и да е. Ова ми личи исто како ова со техничката влада. Ја укинуваме, зашто па досадно не веќе, не нервира, нешто не смета. Карикирам, ама суштината е дека не се обидува да не убедат, не само нас тука, него и јавноста, тие што гледаат телевизија, што чекат полиција да кажат нешто. Бидејќи тоа ствара некоја нели креира мислење кое што нели иде во сферата на конспирации. Зашто е тоа така? Зашто има бугарски, албански, српски државјанства бегаат, може тоа да е аргумент дека овие што имат по две државјанства кога прават криминали не можеш после да ги вратиш. Вратите? Да. Добро, ги пуштате и да бегаат, и тоа да не заборавиме. Тоа веќе друго. Тоа е клучното. Тоа е плюс во ова, ама кога се прават такви измени кои не се малечки, значи не ова корекција на систем, ова ти забрануваш некој да се кандидира ако има две државјанства. Ја имам едно државјанство, но не гледам причина да се укинува тоа доколку не постои некоја причина што ние не ја знаеме. Добро. Бидејќи така ограничуваш. Тоа ќе морам ја да се кандидирам или Кржаловски. Ќе бидат принудени да. Имат две државјанства. Луѓето кои интелектуалната елита веројатно треба да започне да се интересира. Доколку не сака инфериорните да владеат со неа. Тоа е нечија, максима, мисла која може да почне да се применува и тука во државава. Кај нас за политичарите, за интелектуалци, јас сум работел новинар, како знаеш, и еднаш во парламент со еден пратеник полемизира вака приватно, нешто му кажувам дека ова не е. Ја ми кажа, слушај, да беше толку паметен ти, ќе беше пратеник, не ја. Значи тоа, ако си ти министер, значи дека си попаметен од сите овие што не се министри или пратеници, и тоа е посебна тема, ние имаме премногу теми. Но ова да се укине нешто што постои, туку така мислам мора да има сериозно образложение. Не демократски, ако збориме за европски стандарди без Европа, еве. Ова е еден доказ дека не иде тоа баш така лесно. Да, но еве ајде Ранџеловиќ, заради тоа што најчувствителното прашање е бугарското. И токму заради тоа веројатно и луѓето кои се народни представници, значи пратениците, конечно и министрите, именуваните функционери, треба да се откажат од тоа бугарско државјанство заради тоа што инсистираат на некаков патриотизам. Во секоја смисла на зборот, не само да се одбиват да влезат бугарите во уставот. Стравуваат дека тоа би повлекло големи опасности подоцна. Таа бројка од 220.000 со таа се. За таква бројка се говори, би можело после да повлече други нови барања на луѓето кои имаат бугарски државјанства. Добро, има тука некоја политичка логика и тежина, која сега може само да шпекулираме, бидејќи не знаеме што ќе се случи, но ништо во политиката не се прави без некаква задна намера или агенда. Меѓутоа, во нашиот случај, прво не се работи само за бугарски државјанства, веројатно државјанство војно како концепт, нели, да? Е доста комплицирана работа. Имам малку еден поинаков, можеби порадикален став по ова прашање, а тоа сметам дека многу поважно е да воспоставиме систем на позитивна селекција одошто на државјанство. Ваква каква што ни е државата, подобро индиец и пакистанец да ја води ако ја оправи, одошто колку ќе има државјанство и пасоши тој човек. Значи, имаме фундаментални проблеми со функционирањето на државата. Во економијата, како наука, има една многу убава реченица и се става после секоја запрека на економска дефиниција, се вика ceteris paribus. Се друго останато, непроменето или константно, тоа значи на латински. Зошто кажувам ова? Кога ние би го средиле ова општество и оваа држава на едно ниво, достоинствено, каде што ние како граѓани ќе живееме релативно убаво и достоинствено, тогаш може да зборуваме за овие работи. За државјанство, дали ќе биде двојно. Ние имаме проблем со квалитет, не со кој од каде и колку има државјанство.
Веројатно. Ама јас го протолкував со бугарскиот спор, му дадов некаков Има контекст. ја апсолутно се согласувам и со оној дел од јавноста кој смета дека вие не можете да очекувате човек со две државјанства да ве увери дека ќе се бори исклучиво за интересите на оваа држава. Да. И тоа можеби превагнува на вагата на логиката, не велам не, меѓутоа од друга страна ние имаме тука, велиме, мултиетничко општество, еве јас сум дете од мешан брак. Мојот татко е од Србија, мојата мајка е македонка. Јас никаде не можам да бидам политичар. Бидејќи каде и да одам во Србија ќе бидам македонец, во Македонија србен, да речеме. Не се оправдувам, меѓутоа мислам дека поважно е кој сум ја и што сум како квалитетен и потенцијал за оваа држава и сите ние, а потоа да разговараме државјанство, пасоши, па макар и да го кинеме. Нека биде, што сакам да кажам, која е поентата? Ако тоа е мерилото за квалитет и тоа ќе биде додадена вредност за функционирањето на оваа држава, кинете. Нека имаат само по еден пасош. Меѓутоа тоа е само една Вредностниот систем не е воопшто во игра. Апсолутно. За од тој аспект е можда добрата Европска унија, бидејќи ние како општество и држава, не само ние, него целиот регион на Балканот, веројатно ќе се реализираме по овие работи кога ќе ги тргнеме овие граници. Да. И физичките, па и менталните. Добро. Кржаловски, ајде. Да, околу државјанствата и... Не замислија малку колегите. Затоа и секогаш сте последен. Да сумирате и да се замислувате. Така, да ме подсети Иво на постдипломските студии Ceteris Paribus, која сите други работи ќе останат непроменети, ама се фокусираме на битните. И овде е проблемот со таа битноста, односно во повеќето европски земји нема друго државјанство, односно тоа се исклучоци. Ако некаде и дозволено, некаде не е воопшто дозволено, или ќе го имаш германско или нема друго, или ќе си го задржиш твоето, ама си странец во таа држава. Така да држи едниот голем аргумент кој е во прилог на укинување на други државјанства и фокусирање само на едно, па ти избери си, дали сакаш македонско или некоја друга од тие што ги имаш, и држи логиката меѓу другото и заради тие лојалности и на многу работи се рефлектира. Каде плаќаш даноци? Ако имаш македонско, ќе ги плаќаш тука, ако е другото, ќе си плаќаш во Германија или каде си веќе државјан. Каде ќе имаш право на глас? Пошто и тоа е дел од проблемот. Да. Значи, во суштина би требало да е окей да има само едно државјанство, а другите да се исклучоци. И така е, во Европа така се е решено, бидејќи тоа се исклучоци, кога мигрирале луѓето, добро имаме 1% странци, окей, нека имаат они се мешани бракови, што вики го, значи, окей, се детево има и татко, мајка од една држава и од друга, во ред е да има две државјанства. Ама тоа се исклучоци, кај нас станува голем проблем, бидејќи четвртина од населението е прво иселено, 500.000 луѓе, нели овие 30 години заминале. Веројатно 200.000 или колку се со бугарски пасоши се дел од нив и работат се во Европа со тоа државјанство. Другите 300 веројатно во овие 30 години обезбедиле државјанство од земјата каде што се. Прашање дали уште го чуваат македонското. Може би уште, ако нивната земја каде што живеат не им го забранува тоа. Така да има причини, ама се согласувам со Ибрахим ова што вика, нека се објасни што е поводов за ако е причина проблемот со Бугарија, дали заради тоа се покренува се тоа. И што ќе донесе тоа? Зошто опасноста е, ние се и по попис сме 1.800.000, ако се инзистира нова и ако се воведе како што би требало, не само за министрите, веројатно следната чекора е за сите функционери, зашто само за претениците, само претениците, да. И во влада, и во сите функционери. Да, но тоа опозицијата 1500 директори имало само на институции, така да треба да се прошири тоа. Зашто лојалноста, ако е причина лојалноста, тогаш за сите функционери треба да важи, не само за министри, не само за премиер и председател. Да. Ама ако се оди понатаму, треба да важи за сите, бидејќи, нели, начелата на недискриминација, ако се примени, нека важи за сите, зашто да не. За сите граѓани. Проблемот велите или за говориме за функционерите? Ама тогаш ќе дојде многу лично, секој ќе треба да реши што правиме сега.
кој државјанство да го задржа. И тогаш колку ќе И останеме тогаш во таков наследниот покој случај? ќе биде 1.200.000. Дали- И дали тоа дали сакаме да таа го постигнеме? бројка ќе ја Така да достигнеме? има доста комплицирано и мора да се дебатира, не може туку така. Да. Мислам дека сега ова е многу интересна тема и важна, мислам. Еден од првите чекори што би требало, независно што ќе се случува со овој предлог, е да сите тие што кандидира за било која позиција јавна, да се изјаснат дали има други државјанства. Како што е ова за имота што го Имотната состојба која се пријавуваат, пријавува. да пријават тоа, бидејќи ние имавме еден пример со еден министер, дали ја прашува новинари дали имаш друго државјанство, па не, па имам, па не знам, ова. Тоа Како ќе пријават кога не сакаат да кажат? На кој начин Не, треба би да биле биде- натерани да пријават? Како што е со пријавување на имот. Нели, како што е пријава на имот, нели, Да, но ако не сакаат да кажат, Не- не може да ги натерате. па ќе се па овие има што пријавуваат, нели, антикорупцијска ги следи. А тоа се многу мали суми сега- казна, што воопшто не ги загрижува. Види, зборам во принцип се како ќе се спроведе е друго прашање. Ако треба нешто се Да. зборам, не ова е мовет, ние не решаваме во моментов. За мене би имало смисла да не се отвори поголема тема. Сите тие што имаат претензии кои ќе се кандидираат, ти ја како гласаш, ако знам дека овој е државјанин и на некоја држава, ја викам, овој не ми се свија, ќе гласам за овој другиот што има само едно државјанство, или пак има второто му е од некоја друга држава, не знам што. Тоа му дава на граѓанин некоја одлучувачка моќ или да решава нешто. Иначе, ако се укине, тоа треба да биде голема тема, бидејќи, како што кажа Кржаловски, може би ќе останеме милион. Па да, во политиката уште помалку. Знаете, тука има една сентиментална компонента, нели? Сега, например, човек ако има пасош од Норвешка и од Бугарија, има сосема различна конотација тука. Сигурно нема да работи за интересите на Норвешка, тој политичар, или во најмал рака немаме отворени прашања со таа држава. И тука исто така логиката навлегува малце покрај сентименталноста, меѓутоа јас сум за да немаат нашите политичари двојно државјанство, уште повеќе сум за тоа да важи за сите, бидејќи не е фер вие како обичен граѓанин да имате 3-4 пасоши, ама кога ги гласате да очекувате човекот кој го гласате да има еден и да брани само тој интерес на таа држава. Мислам, тоа е лицемерие пред се. И сметам дека можеби овој закон треба да се донесе во моментот кога малце ќе пркнеме како држава, кога има одредена благосостојба да се посветиме на вакви теми, бидејќи кворумот ако сега го лимитираме на веќе лимитиран кворум и некаква си траекторија на иселување од државата, нели го намалува тој базен, тоа количество на квалитативно подковани на квалитетни луѓе, политичари или луѓе кои ќе се истакнат во политиката. Ајде, Ранџеловичеве, да цитирам министерката за финансии Гордана Кочовска, Димитриевска, која вели дека има некои проекции на меѓународните финансиски институции во следните 10 до 15 години големи европски земји, околу 10 вели таа, ќе банкротираат. Нашите луѓе, македонците, македонските државјани, значи граѓани, без разлика која етничка припадност имаат, кои живеат низ Европа, гледаат каква е состојбата, што не можеме да кажеме за нас. Ние сме поздравени и од страна на ММФ и од страна на Светската банка, говорејќи за банкротот кој следи во големите сериозни демократии, односно моćни економски држави, 10 до 15 големи европски земји, околу 10 ќе банкротираат, за разлика од нас, што нас ММФ и Светска банка не поздравуваат. И заради тоа, еве, се враќаат, вели, и младите, особено младите луѓе во Македонија. Проценките дека, тоа се незините проценки, дека би се вратил сериозен број од банкротираните, така го разбирам тоа, европски земји. Вака, добро, јас сум една тие што се вратија, веројатно сум го предвидел банкротот, многу поодамна, но штета што не е господјата тука вечерва, чисто да размениме некоја мисла, но доколку ме слуша, можеби ќе имаме прилика. Значи, тоа и да е така, и да е се како што зборува. Не постои германец кој ќе се спакува со куферите дома и ќе дојде да живее во Македонија поради подобра економска состојба од неговата држава. Знаете што ќе направи? Ќе оди да војува.
ќе го освои светот, ќе не убие сите, извинете на израз. Немате, може германец да не биде, може било која... Шпанец нека биде. Да, не, било Да, која поентата е етничка друга, припадност дека да луѓето земеме. бараат чаре во сопствената држава, не се пакуваат и да се селат. Ние имаме обратна ситуација. Ние не можеме да ги вратиме толку многу иселени луѓе, и имаме и понатаму процес во кој луѓето И кога би банкротирале одредени држави, Да. тие би се преселиле во други европски или било кои ако тоа го моćни прифатиме, држави. ако тоа го прифатиме Секако не во како вистина, Македонија. треба да ставиме прст на чело и да се прашаме зошто е тоа така, бидејќи ние покрај економските параметри имаме милион други лоши моменти поради кои овде не се живее. Младите не одат само Апсолутно, заради овде за да имате економската достоинствен немоќ. живот, мора да бидете или бизнисмен или корумпиран политичар. Се друго е илузија. Значи, тоа е поголем проблем од какви се економските индикатори. Така да, само би повторил дека големите нации, кога имаат проблем со економската состојба во сопствената држава, тие попрво ќе војуваат одошто да се иселат. И на тој начин ќе стигнат до целта, до подобра економска состојба и така натаму. Така што нема тоа да биде дека сега ќе се спакуваат европјани и ќе дојдат кај нас бидејќи ние сме некаков си економски тигар на Балканот или во Европа, туку ќе направат нешто тоа да го подобрат. За разлика од нив, ние со ранчето по Европа Ги креваат младите рацете, но ги креваат од сосема други причини. Што сакам да кажам, потенцијалот на една таква држава и кога е во мака е огромен да дојде до решение. А нашиот потенцијал е исклучително загрозен во било која смисла, за да се справиме со било кој проблем. Од таа ситуација, утре 20% да е нашиот раст, а Германија да е во рецесија, поголем потенцијал има за убав живот Германија во наредните 100 години од нас, поради овој контекст. Затоа што е праведно општество, владењето на правото и корупцијата се тука, најголемиот партизацијата е еднакво проблем. Така, и би ги проблем. замолил политичарите во иднина и сега да направат една дистинција, како што вели професорот Љубомир Кекеновски, помеѓу контекст, интерпретација и факти кога зборуваат. Не манипулирајте со тоа. Значи има контекст, интерпретација и факти. Фактите се овие последните кои ги кажав, историјата не ги кажува Иво, не ова моје мислење, фактографија. Значи фактите се манипулирани. Релативна категорија. Тоа е проблем. Ајде Кржаловските молам. Кога сме околу кај прашања. бројките, јас се проверив со Gemini, со вештачка интелигенција, дека во последните 5 години е отприлика 5500 нет емиграцијата од Македонија, значи продолжува, не дека се враќаат повеќе луѓе, туку и натаму се иселуваат. Сега помалку е од просекот, ако стварно биле пола милион за 30 години, тоа е некаде над 15.000 годишно дека се оделе од државата, така да ова е некој напредок, ама не е вртење на кругот, дека сега ќе доаѓаат луѓе во Македонија. И натаму емиграцијата, ако се земе предвид дека се повеќе и гледаме тоа и по ресторани, и по хотели, непалци, бангладешанци, афганистанци и слично, дека има луѓе што доаѓаат да работат тука. Добро, младите кај нас тешко работат додека студираат, многу мал број од нив работат. Ама се бидат надвор. Не е добро додека студираат, велам. Да, ама генерално доста остануваат таму. Знам лично. Еве проценките околу бројките за ова се проценки кои ги кажува министерката. Над 77.000 млади луѓе кои се родени во државата заминале во странство последните години. Тоа е сериозна бројка. Тоа го потврдува дури и повеќе од колку што е генералниот просек. Ама затоа го кажувам ова со странските работници, бидејќи има инфлукс после немаше таков случај до пред 4-5 години. Значи кај нас имаше голема невработеност и тие што не може да најдат работа си одеа надвор. Сега се смали невработеност од 38% беше едно време, сега е околу 10 или нешто помалку проценти, ама дел е тоа што веќе си отидоа, ама дел е тоа што доаѓаат луѓе од надвор и ги пополнуваат тие позиции, така да фактички веројатно се поклопува ова, значи за да дојдеме до 5500 нет емиграција, значи луѓе дошле, ама 10.000 си отишле. И веројатно неколку години ако се доаѓаме до 10-12 не кажува, да. Што си одат. Да. Така да се сомневам дека ќе дојде до некој и дека ќе биде тоа некој брзо промена на трендот.
И уште еден коментар за банкротирањето. Ја мислам, не банкротираат држави, девалвираат валута и отпишуваат долгови, почнуваат од поново. Би се надоврзал само, за нас е огромен проблем како држава доколку некоја од големите европски нации влезе во рецесија или економски условно дојде до некаков си банкрот. Значи, економијата функционира во релативитет. Ако Германија е успешна, Македонија се надополнува. Ако кивне, како беше, ако кивне Кина, еве Германија нека кивне, ние ќе бидеме тешко болни ќе. Да се радуваме и да се надеваме на тоа. Што полоши се економиите на европските држави, Македонија прва која ќе пати. Така да не оди тоа во економијата, така едниве паѓа, други раста. Туку едни со други сме, тоа е интердисциплиниран пристап. Особено ние, како кревка сиромашна држава, и најмногу имаме нели трговски односи. Најголем увозник од Македонија Германија. Да. Ако Германија има рецесија, Македонија кај ќе продава? Така е. Но добро ќе доаѓаат младите луѓе, тоа е идејата и ќе ја кренат економијата на оваа држава. Имаме уште некоја минута и добро е да ве прашам за Румен Радев, за новиот премиер во Бугарија. Се очекува дека тука, дали очекувате вие? Не се очекува, прилично песимистички се очекувањата и на бугарските и на македонските аналитичари дека тешко би можело да воопшто од мртва точка да се кренат тие преговори и конечно да се самиот спор да започне да се решава, да се разговара, да се преговара, кој би сакал? Еве, може вие Мехмети. Нашата влада цело овој не знам колку години назад тврдеше. Очекуваше нова бугарска влада. Чекаше, не очекуваше, чекаше. Да. Стабилна влада. Значи нечеше да преговара со нестабилни водноводници како што беа тие, стално ги зовам тие двајца што беа ко премиери таа една влада што беше Кирил Петков. Петков, така, Петков. Они беа, мисли, чини најдобриот соговорник според она што ги гледавме во јавноста. Они викаат, не, овие не се стабилна влада, пошто имаат мал број на претенции, така. Иако беа големи очекувањата на Заев во тој период. Сега имаме супер стабилна влада во Бугарија и сега би требало да се реши проблемот. Дали би требало, тоа е кратко. Сега, види, они се стратезите, ние ги гласаме нив за да ги решат проблемите. Ние анализираме или предлагаме понекогаш. Дали човекот кој беше најтврд во прашањето за Македонија, македонскиот идентитет, би можело навистина да се повлече и да омекне? Може тоа да се случи, може да се случи тоа. Кој би бил интересот? Да, уште во теорија се случува такви работи од луѓе кои не очекуваш да понудат решение што не си го очекува, бидејќи се такви карактери. Знаеш, ако он реши, Радев, ако реши да го трне овој проблем, он може да го направи, тоа е точно. Прашањето што ако он не е решен, ако чека убедување од наша страна, со кои аргументи ќе го убедиме? Овие аргументи што ги слушаме нашите представници не се померуваме ни милиметар додека не се решат прашањата на македонците во Бугарија. Треба да се реформирате, треба да се демократизирате, па после тоа на тој начин не верувам дека ќе рече добро што ни кажете, сега ние ќе станеме симпатични за вас и ќе ги решиме. Тоа не се случува. Значи треба да најдат некој начин да дојдат до неговиот мозок, што би се рекло, да може да го убедат него да го придобијат. А сега знам дека тоа не е лесно, но кога се зафаде за таква задача, ја и Кржаловски и во не сме во влада, затоа што веројатно мислиме дека тоа е тешка работа. Овие што мислат дека е лесна, нека ги направат тие работи што ги ветиле, ако ништо повеќе. Добро, ајде Ранџеловиќ, имаме уште малку време. Јас се согласувам, ќе се обидам што пократок, се согласувам дека времето на Асен Василев и Кирил Петков беше најопортуно за Македонија да извлече нешто од целава работа. Тоа се сепак луѓе дипломци по Харвард, по Кембридж, еден поинаков коф и нарав во животот. Што не значи дека не ги поравнат исклучиво бугарските интереси. Меѓутоа и во тие моменти тие немаа формализирано бугарите во собранието таков став како што сега имаат
према Македонија, јазик прилично ригиден. Да. Така што од Радев не очекувам помрднување ниту милиметар. Напротив. Напротив, да, затоа од многу причини, меѓу која најважната е истиот тој ќе ги гаи своите симпатии кон нели фановите негови во Бугарија, утре ќе треба да излезе повторно на избори, онако попушти кон Македонија, што ќе каже на своето гласачко тело. Мислам, он меѓу наративите поради кои дојде на власт и тој да Македонија нели не се почнат преговорите дека не постои нација, јазик и така натаму, така што не очекувам и не мислам дека зависи од односот на нашата влада. Што и да направи нашата влада во овие моменти. Но не треба да се откажат, се разбира. Оно што Македонија сметам дека треба да го направи, а и со тоа ќе завршам, е наместо да чека добра во познаци на навод влада во Бугарија со која ќе може да разговара, е да формализира еден консензуален став, бидејќи во дипломатијата консензуалноста е едно од најсилните оружја. И како државнички став без разлика кој е на власт, како константа, така да се наметне. Како што во Бугарија има консензус. Па макар и да не успееме. Едно е да не успеете поради што имате владин став, како што сега има владата и претходно другата, друго е да не успеете со државнички консензуален став низ историјата. Значи тоа е сосема различен момент. Инаку ако чекаме ние на Софија, прво за мене е тоа засрамувачки. Јас не би чекал таму никого јас дури похрабро би излегол од тие преговори ако мојот став не соодветствува со таа влада таму. Така што мора да се разговара, тоа не сме да се тргне од преговарачка маса, да се стане и да се тресне на маса или да се тресне вратата, треба да се обидат. Во овој случај мислам дека поизвесен е политички некаков, значи се што е вон рамките на она нормалното, да некаква политичка одлука за Македонија да се интегрира. Инаку ако ние чекаме ова со Бугарија, па реформски процес, копенхагенски критериуми, тоа никогаш нема да се стигне на вистина. Ајде, Крежаловски, со вас завршувам. Не може поголемо да се сумира од ова што го кажа. Подпишувате? Да, предходните говорници. Неколку пати сум го кажал тоа, дека за се што се случуваше низ годиниве, главниот проблем е што немаше национален консензус и кој го имаше, се прекрши на наша штета, односно не се обезбеди поддршка од сите партии за тоа што тогашните влади имаа намера да го направат и го направија, и сега која е изгубена таа преговарачка позиција, многу е потешко да се вратиме на исти рамки со тие со кои дискутираме. Тоа не значи дека не треба да се обиде. Венко Филипче даде предлог пред неколку месеци, не гледаме дека се случува нешто за тоа. А владата мора да го преземе тоа и да се обиде барам повторно да изгради национален консензус, како што Бугарија научи како се прави тоа. Значи кај нив без глас против се усвојуваат резолуциите за Македонија. Така да ја не очекувам многу, особено што Бугарија не смета дека ова веќе бугарски проблем, ова е европски проблем. Да. А тоа е вистината, конечно. Конзистентно тоа го кажуваат, така да не очекувам да се случи. Ова ме заинтригира што го кажа Ибрахим, дека победата во овој обем на Радев му дава можност, ако сака, да направи нешто врска со ова. Прашање е дали ќе сака, ама во принцип може да го направи, дури може да му донесе плюс поени, бидејќи мислам дека генерално граѓаните на Бугарија сакаат да имаме добри односи. Тие исто мислат какви политичари дека ние сме бугари и сето тоа, ама сакаат да имаме понормални односи од ова што сега се случува. И него тоа може да му донесе политички поени плюс, ама прашање дали ќе сака и дали ќе го направи тоа. Благодарам што бевте гости. Благодарам што не гледавте. Пријатно.